Vlatko Aleksovski važi за еден од најангажираните пејачи на македонската естрада. Доказ за тоа е и неговата полна агенда до месец декември. Сузо, Сузана, моја единствена, чуја мојта песна, чујко мојо. Suzana, moja jedinstvena, čuja moj ta pesna, čujko moj odlas, tebe te sakam ja. Периодов не застанува неговите постојани работни ангажмани. Фолкерот Владко Алексовски е баран најповеќе на бројните свадбени и семени свечености. Па има многу семени веселби, веќе сум ангажиран. Слободно можам да кажам до декември, до пред нова година, ретко кога сум слободен. Така да низ цела Македонија имам настапи, а во меѓувреме мораме да работиме и на да се фокусираме на новиот албум да го завршиме, бидејќи десетина песни се почнати во работа, некоја чека ремикс, некоја вокали не се пеени, така да ќе ги завршам до крајот на летото и ќе се фокусираме на видео продукциски дел, така да минимум 3 спота. Неодамна тој направи видеозапис за песната која посвети на големиот ракометен шампион Вардар, каде во фолк верзија на познатата негова песна Сузана ја отпеа како што вели химната, посветена на ракометниот ас, насловена напред Вардаре. Тебе те сакаме, тебе те бодриме, моето срце за тебе, само напред Вардаре. Тебе те сакаме, тебе те бодриме, моето срце за тебе, само напред Вардаре.